Včera cel den ne go vidov da prošeta da se pojavi. Što mu je na detevo? Plašeno je, kako što mu je? Uplašeno. I pa plašeno je toa situacija na Zoreto. Teteto plači za stan. Padna na prvi od pogolem problem. I sega koj mu je vinoven? Što sam ne može da si ги реши работите? Nije. Da, da, nije. Da. I zatoa traj i molči. Kako će reći gorniot? Ali kako gori? Aj, te, evo di razbudi ga. Znači, 12 sato te. Nema jadeno od čira će se razboli deteto. Čekaj, poleka, nema pumpa i работава. Ja se pumpam работата. Ке се разбуди. Кај дај? Барем да се појави, а тие девојки нешто му дојаѓа, а стално се, ни една па нема ко за инат. Го прочита, и тие, готове, го прочита. Абе, како бе не име стран бе, и во недела не најавени бе на гости бе, амам бе. Абе, комши, па дома сте биле. Ја гледам вратата отворена, па си реков... Јако де доди, седи, седи. А, како се ве? Повед, повед. Сосете поблизо кој родни. Е, само работа. Кажи се, па така што. Гледайте се, што сум видонала. О, па. Нешто има ново кај тебе. Аха. Нешто ново има. Па има, има. Вчера дадовме збор за Соња моја. Ајде, честитаме, честитаме. Честитаме. Ај па до година и внучиња да ви трчаат ни стано. Така. А да те прашам, така, оној е што ја носи од работа дома обично, оној еден... Тој... Хелав, малце, постар така. Е, ако да мислам, не е важно, нека име е стварно. Па, малко е постар до душа од Соња, ама тие се знаат. Така е. Нивна работа шо? Така е си. Туку да ви кажам, многу бил љубоморен. Тој, типот. Немој да ви се испушти дека имало нешто меѓу Соња моја и ваш Марјан. Аме. Плиз. Еј, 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 ајде, сосетке се, на што ти личи ме ние, не сме. Абе, добро, знам, знам, ама ја... Немај гајле, немај гајле. Да предупредам, да. Молам? А? Е, добро, добро, доаѓам. Ајде, одма. Сватовците. Сватовците. Каснете се, пак ќе се видиме, ќе дојам да ви кажам. Како би? Ајде, се гледаме. Еј, абе, на мацето требаше да му сготвам јадење. Детето главно ми е. Слободно, слободно. Ацика. Еј. Ацика, живи си бе, Ацика. Жив сум, жив сум. Е, бе, Ацика. Шо ти текнало да дојдиш овде? А, Ацика, бе, си се пикнал овде оваа дупка, како некој канцеларијски глушец. Е, перо, судбина, судбина. Простотилак, Александар, простотилак. Ти се смее среќата и наместо да ја фатиш загуша ти судбина. Така е. Александар, погледни ме. Ти личам на ненормален, а? Та, барен си си ти. Барен. Треба да направиш само еден чеков, само едно оп и да си го средиш животот. Е, ама знаеш, нешто ми е закочено. Ме кочи нешто, не можам. Кочи. Да. Имам за тебе фер понуда. Александар, ме следиш? Те следам, ајде. Слушай, Александар. Она, твое ѓубретон син, да си ја подвитка малко опашката и легално да стане татко. А јас тебе ќе ти изведам од оваа дупка. Ќе те направам господин човек. Ти ќе ми ја водиш продажбата на полжавите. Секоја недела патување во странство, секој втор ден службени ручеци. Еј, Александар, да пркнеш малко, Александар, да пркнеш. Е, фер понуда, бога ви. Ха,
Ej, da, da, vidi. Ponudata važi 7 dana. Eve, će ti ostavam polživot ovde da te podsjetuva deka vremeto brzo leta. Aleksandar, take it or leave it. Hajde. Dobro. Dobro, be sonce, ne se sekiraj, znam što da mu kažem. Ama, ajde, dobro, će ti javam. Će ti javam, svega će mu vrtam, aj. Daj mi go toj Marijan linija. Alo. E, Marijančo? Da, mac na telefon. Slušaj, za tebe doznam deka si bil pedagog. Znači, работа со дечиња, тебе тоа ти е професија. Не сум работел до се. Браво, супер. Добро де, добро, знам дека малку сега сакаш да покажеш скромност, но еве вака да ти кажам. Ти, како дојде во нашето семејство, ги освои сите симпатии. Изгледа керкави највише. Не, еве, и синчето, и сопругата му. Да. Керка ми е посебно фасцинирана. Ти си настапил така со некоја посебна енергија. Да, не можам. Еве, разговарам баш и на другиот телефон. Значи, со некоја посебна енергија, да, сигурно. И нашето семејство некако поинаку почна да живе. Браво. Слушај, Маријанчо, ти од утре немаш обврски кон фирмата. Да. Ќе ги земеш моите дечиња и ќе се грижиш за нив. И платата ќе ја качиме малку. Не е тоа проблем. А предпоставувам и автомобилот. Каква предпоставка? Така? Нема предпоставка. Не. Ќе ги земеш клучевите, ќе ги оставам овде кај секретарката и автомобилот ја твој. Да. Видете да ви кажам. Малце ќе бидам директен, па без лјутење, оке? Значи, ја планирам сега да ви фрснам еден отказ. И да се изгубам од ваша банана фирма. Слушај, момче, ме шокира. Ти денеска, на денешно време да одбиеш работа, тоа на вистина не можам да сватам. И па решив малце да бидам дрзок и директен. И животот ме научи да не оставам опашки позади мене. Пошто една опашка е сега ми се матка тука, да. Целата приказна околу моето ново работно место ја смисли керкави, зашто се заљуби у мене и сега мац треба да изиграва дворска будала. Епа, тоа е работата. Да, западниот капитализам бара искреност и ја цени. Епа, мене таму ми е местото. Пријатно. Има ли куртал? Керка ми била влюбена, а јас да не знам, како не ми текна пора. Па не можам повеќе. Абе, како можеш, бе? Хипикот се претвори во мало дете. Еден перо од влаја те упрпа. Како не ти е срам? Абе, благи човекот, дојде со фер понуда. Ау, ајде, земи или остави. Ми се лоши од тебе, да знаеш, ми се лоши. Благи, чекам. Што да чекам? Одам на децата да им кажам дека татко повеќе немаат. Така да знаеш. Што збесна на еднаш, бака, бе? Добар ден. Цел ден ме спомнува. Дојди, мамо. Седи, дојди. Порек. Како сте? Па. Одлични. Стои, ма? Мамо, ти? Добре си. Вие како сте? Супер, еве. Злато. Кафе да не сакаш? Не. Пијана сум, само дојдовме да ве видиме. Златко, научи ти некоја нова песничка на школа, бе? Две. Само две? Мамо, Зорето ми беше вчера на работа.
Знаеш колко се разобавила? Пораснала стомачето. Беше и кај нас дома. Да. А, много баба сте ја прибирали, а? Баба, ми дожи ли да го пипнам стомакот? Натре мрда мојата нова братучета. Женско е, мама. Тато ја на пати ми каже дека ќе ми донесе нов велосипед. Срвен. А да дојдиш ти со дедо да видиш ја што сум ти купил тебе. А? Ајде, ајде, да одиме. Ајде со дедо. У, ба, тој е, бе. Мама, знаеш колко е храбра Зората? Ме воодушеви. Джинис, ќе те задавам. Зорето, па знаеш ли ти што Зорето му направи на брат ти? И што? Не може да спие, не може да јаде, ја напушти работата. А мама, јас вчера зборев со него на телефон. И? Знаеш колко добро ми звучеше? Да, добро ти звучал. Татко ти како ти звучи? Тој се шашардиса. А каде е бато, мамо? Спална. Ај биди ти така. Знам јас што треба да направам. Маце! Бе си, колку смрди овде, ка си отворил ти некогаш прозорец, а? Што е работа, кој е? Кој е? Што е? Како би ова бето се отвера ваше во поима, неам, некоја нова мода имате овде, ка? На ов, стисни на ов. На ов? Ај, нема врска нека. О, еве го, еве го. Ставиме го, ставиме, што е? Слушай, немам јас родители за фрлање, ниту пак сум ги нашла на улица. А ти тука гледам си се скрил, си седнал од дека оди погледни да видиш на што личат. Си сушија, остареа си. Абе, бато. Некој друг да не го направил детето на Зората? А? Што е, бе, што е? Што, што е, бре, простак еден си се скрил овде, ајде, станувај, станувај. Каде, бе, каде? Живееме во 21 век да не се знае основни работи. Абе, ајде, стани, како джунгла да си дошла. Абе, не ме форсирај. Ајде, оди ме на едно место. Еве, за една минута. Да дојдеш за срами, влези, ајде. Еве, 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 што е, што е работа? Ајде, седи тука. Каде? Тука. Седни си ти така, ова не треба. Не ти интересира тебе. О, што? Јас имам нешто пауза. Нешто да не сакаш да се напиеш да ти донесам? Вода, кафе. Ваши, биди си ти така. Конечно, не спојија. А значи, тоа била работа, а? Седни. Деве, ама се упрпаја. Не сум се упрпал, бе, така. Ме наместија. Овде има живот, така? Има. Керка. Керка? Наша? Моја и твоја. Може да... да се чуеме? Мандаринчето полека-полека ти станува ананас. Дојди, ме. Слушај ме сега, ќе треба малце да ме оставиш, ми треба време да се средам. Знаеш, а имам и некои фрки, а и ова, и ќе ми треба време, знаеш? Знам. Кој имаш целото време на овој свет. Немаш никакви други обврски кон мене, освен од време на време да ме пугнеш. Тој ти, мама. Ананас мој. Thank you.
Колко напред? Стигнав до 6. А, не до 10 ти тереш. Аха. Да. Ако направам 8, на коня сум. Како бе 8, па малко е што... Е, ај, толку. До кај стигна? До 8. Како бе до 8? 10 можеш секој ден. А холестерола, притисок, се има, се има да намалим и топ да се направи. Добре, добре. Ајде се, ви носам наручек, спремете се. Па како утре енергија? Бе, ајде, тргајте, ајде. Ај. Добар ден. Каде бе, пријател? Што барате ово? Това е скриена камера? Не, заклуча. Зошто не заклучаме? Што ти е? Даночна, обична полиција. Моите слики секаде закачени по терница, по вестници. Сега ќе заклучам. И кога добро размислив, вие ми изгледавте некако вака најнормални кај да се скријам, знаете. Сите ме напуштија, се разбира тоа. Вие но... уште и полиција на врати не донесете? Не. Те столција ковошка, така, империјата пропадна, хајте. И сега, оп, во Станчево овде да се скриеш, нели е ова... Колку кафе за твој за муфлонот? Но, што му фали Станчево? Супер си, добро се фали. Ништо не му фали. Муфлон еден, муглосан. Знаете што, за вас е шутка. Шутка. И супер што почна да затвара такви транзициони богаташи како вас. Зошто ми го кините филмот, па ќе има нешто и за вас. Да, ова е само привремена состојба, знаете. Јас можам да се сместам и у ВЦ, на шолјата ќе спијам ако треба. Ова е една ситуација привремена и ве молам да ја споделите со мене. Зошто ме гледате така? Благе, благе, абе кажи што е смешно и јас да се издаш. Абе тако не е смешно, гледаш дека е смешно, дошол кај нас. Па, значи... Многу ми е кеф што почна да ве затвараат таквите како вас. И знаете што мацето моја не отиде да заклучи, отиде да викне полиција. Полиција? Аха. И видио тоа две-три овци ако останат од зоолошката градина. Аха, ќе останат. А тоа, што иде полиција? Доаде! А, каде бе, братче? А? Што е? Го затворија? Ке свири клавиатура во Идризова сега, а? Се мочам на муфлоните, он се мочам. Среќа што се спаси керка му избега од странство. Од такви како него бегаат деца од странство. Хајде на ручек, што правим? Хајде, хајде. Вака, вака, ете, така, свате, сега, ручекот е готов. Ке биде за половина час, ке си крчка помалце, така? И супер, Петер. Убо, убо. Да. Само, за во недела ке ми дојдат на гости некои роднини. Аха. Треба да спремиме нешто да ги изненадиме. Па добро, де, што му фали на моето селско месо? Еј, а? Ништо не му фали, само, овде треба нешто екзотично да направиме, да... Mm-hmm. Еве, оп, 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 еве, гледај. Што има? Колумбиски стек со гарнир. Не. Јас мислам дека треба да им стегнеме една тава полжави. Добро се се. Абе, мене се ми текнува. Ама врзани ми се раците, не може ми што. Како врзани сега? Така, од натре ми врие, а морам да молчам, разбираш? Е, што те мачи сега? Што? Тактиката на перо ме мачи. Не. Демек да сме се правиле на удрени, разбираш? Абе како сега па наудрени, аман? Па вака, демек, зорето е трудна, ама не е трудна. Вие сте ни сватови, ама не сте ни сватови. Имаме зет, ама и немаме зет. Демек многу ни е убаво, а ич не ни е убаво да ти кажам. Расположение никакво, така да знаеш. Абе што смесна сега, арна си беше до пред малку, што па е? Па сме држеле рамнотежа. Па што сум јас без селска чешма? Па на кој ке му текне ке лее вода, а? Не можам повеќе. Не можам да ти кажам повеќе. Ама смири се. Не можам да се смирам. Рушо, кај отиде, кај си, смири се. Олека. Не можам, ми зовреа нервите. И морам да скршам нешто. Ама. Што да скршам? Ама. Што е? Не. Ај, што има, дајде. Лаке.
само ако ми излезиш пред очи, влаке! Кај ме остаје овде да се расправам со ненормални! Леле, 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 леле! Чекај малце, значи стварно сте смешни. Ацо, прво со тебе да расчистиме. Идејата да ја дружиш мајка и на Зока беше моја. Мислев дека нешто ке, ама ништо не испадна. И сега жената гледаш дека на нервно ке си одлежи таму, не е тоа битно. Ми е страв да не ме наместите и мене таму. Леле, што збориш глупости беш? Кај отиде со муабетот? Не е тоа битно. Битно е другово, тоа што се договаравме да го испочитуваме тоа што е договорено. Што сте се значи договор... тоа што треба да го... Што сте се договарале? Сакам да знам. Ама... Не седнавте овде како ученичи, што, за да ме обработите, што? Дете во има идеја. Аха. Сака да се консултира, да, добро. Така, тоа е... Така, добро. Значи, значи вак, да мама. Чуја. Тоа не е идеја. Тоа е мега идеја. Разбираш? Идејата е капитал. Идејата е капитал. Значи... Овде дома, музичко студио, студио за спотови, за музика, штанцање, хитови, проби, овде све, искачаат надвор хитови, MTV Music Awards, лимузини, кеш, разбираш, стариот хипик се враќа пак на сцена, прави нов бенд, чекори по нови стази, разбираш ли, рок сцената е во мода, гледаш деца што прават по гаражи, бендови што прават, растура. Одлично, супер. Што бараш од мене? Морална подршка? Ацо, кажи ми ти нешто. Ти си дело Тимот. Така де? Каде без тебе? Значи, гледај мамо се. Полека. Идејава јас сум ја разработил. Целата PR кампања и стратегија е напишана од моја страна. Сега работава е дека сум открил некои потенцијали. Маце, маце мамен. Да не заврши твојот потенцијал во влае? Не, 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 гледај се. Добро, слушај се. Кога јас тебе сум те кочила нешто да правиш? Никогаш, така? Не. Ама не ми е јасно, што бара старово моје оваа приказна? Па тоа е финтата. Старото, мамо, старото е столбот на оваа приказна. Добро. Фронтмен, искача на концерт, хипик кој прави камбек, така? А ти, мамо, пратечи вокал. Што сум јас? Па пратечи вокал. Дали знаеш случајно дека сум јас директор на основно училиште? Па што бе, во бендот? Како бе, на што ти личи тоа? Ама мамо бе... На што личи тоа, јас да стојам на сцена со рокери? Ма не мам, рокери, сине. Ма тоа е финтата, мамо, па... Так, тоа е баш концептот, значи тоа е стратегијата. Family band, мама, не, тато, не, син, сите си у бендот прават хитови, разбираш? Тоа сум го смислил, гле сега сакам да ве вратам у младост. Стално вака ми правите. Да, да. Дојде. Ајде бе, стигнавте. Братче, стигнавте ли? Е. Ајде, влагај. Влагај, штимај се, ајде, брзо.